Имя на Отец и Сина и Светия Дух. Амин. Драги брати и сестри, оние кои што дојдовте на време на светата литургија, ја слушнате денешната Христова парабола, познатата приказна за свадбата на царениот син, во која еден цар поканува гости на свадбата на својот син, но очигледно поканетите ја игнорирале таа покана. Затоа царот се наводил и казнил неблагодарниците како недостојни и ја предал својата покана во сите луѓе. Кога била она свадбена гостба, него царот и ги разнела гостите, видел еден човек кој што иако бил поканет и дојде на свадбата, сепак не носел празнична свадбена одета како што било обичај на Блискиот Исток во тоа Христово време. Тој човек немал избор за тоа зашто ја носил свадбената облека и затоа царот наредил да го изведат надвор од гостбата и да го брзат. Заклучокот од приказната е: многумина се повикани, но малкумина се избрани. Але горески или во една пренос на духовна смисла оваа парабола е многу јасна. Царот е Бог, младоженецот е никој друг, Синот Божи Христос. Свадбата е радоста на Царството Божие, во кое сите ние сме повикани. Првично поканетите, кои станале недостојни, во историска смисла се евреите, избрани од Божи народ, кои не се повикувале на Божите зборови преку старозаветните пророци и конечно, не ли знаеме дека во евангелските времења тие не го препознале, ниту прифатиле Исус како Христос, односно ветениот Месија и Спасител. Потоа, евангелската порака со доаѓањето на Синот Божи се упатува во сите луѓе во светот. На крајот од Евангелието според Матеј Христос вели: «Одете и научете ги сите народи, крштевајќи ги во името на Отецот и Синот и Светиот Дух». А отповикувањето на Божјата покана преку Христа се случува преку наша слободна вера во Христа и примањето на таа свадбена облека, која што е ништо друго туку светото крштение, но не само светото крштение, туку и побожниот живот според благодата која што произлегува од Отечеството. Заклучокот од приказната, кој што многу често Христос се кажува на различни места, многумина се повикани, но малкумина избрани, на прв поглед не изгледат како тежок збор. Но ако погледнеме наоколу, па и овде во нашата црква, и ги видиме околу нас полупразните, па и многу често целосно напуштени цркви, ќе сфатиме дека се во ова е вистина. Зашто сите ние сме повикани да дојдеме во црква, но за жал, како што знаеме, малкумина избираат да дојдат и да го слават Христа. А и оние што доаѓаат во црква, за жал, ретко кој ги спроведува евангелските начела и упатства на православната црква за постот и споредни и честото причествување со светите тајни. Колку ми наоднаш споредно доаѓа на неделните и празничните литургии, кога ги го слушнат повикот Христо, Христовата покана преку свештеникот, со страв, Божи вера и љубов, се одповикува на него со подготвеност да ја примат светото причество. Децата пристапија денес, но колку возрастни се повикани на денес, брати и сестри, постои еден проблем со кој се соучува црквата, не само православната, туку и повеќето христијански цркви, проблем кој особено станува актуелен сега во пандемијата, а тоа е отсуството на младите, а во нашиот случај не само младите, туку и отсуството на многу повозрастни луѓе, отсуството од животот на црквата. Постојано знаеме и ние свештениците да се соочиме со овие прашања. Каде се младите? Каде се нашите луѓе? Потоа, што може да направиме за тие да се вратат во црква? Дали треба да правиме повеќе играки или други забавни, социјални, спортски настани за да ги привлечеме луѓето? И конечно прашањето е: дали главната мисија на нашата црква е, како што за жал многумина и наши луѓе мислат, е само финансиското обстојување на нашата црква, како едноставна земска институција,
Mesija, ako ga da nije toa telo Hristovo. Како и да е, фундаменталното прашање, браќи и сестри, се состои во ова. Дали ние, дали нашите млади луѓе, дали нашите луѓе воопшто го знаат, односно имаат спознание на нашиот распад и воскресен Господ? А многу често, најчесто и ние, родителите, сме виновни што нашите деца не одат во црква, бидејќи и ние не одиме, ниту имаме вера, а уште помалку вистинско познавање на верата. Искуството покажува дека многу млади луѓе, откако ги раскриват по себе си вера, за жал таа нивна вера се згаснува од апатичната религиозност, подошно нерелигиозно, што ги е наоѓаат во нивните дома. Во нашата парокија знаеме дека многу млади луѓе се откажале од активното учество во раководството на црквата, затоа што нивните идеи биле сретнати со цинизам од страна на оние што сакаат работите да се бидат поставени. Треба да се подсетиме, браќи и сестри, дека црквата е едното тело Христово кое ги вклучува сите нас членови, и младите и старите. Свети апостол Павле вели дека телото на црквата има, дека секој дел од телото на црквата има своја функција и не може еден дел да го негира другиот. Како што вели апостол Павле, не може окото да каже на нозете не сте ми потребни, или увод да му каже, на носот не ми си потребен. Значи, сите делови од тоа тело вршат некаква функција која целисходно функционира во полза на спасението на душите. Нашите млади луѓе имаат потреба водството и менторството на постарите, односно постарите треба да им пренесат што е тоа црква и што значи да се биде вклучен во црква. А постарите, она што може да го семат од младите е ентузијазмот и идеализмот кој што многу често им недостасува. Сведен збор, сите ние имаме потреба еден од друг, а најважно, сите имаме потреба од нашиот Господ Исус Христос кој што е глава на црква. Како црквена заедница, познавањето на верата треба да е на прво место, односно евангелизацијата по учувањето на верата. Па потоа сите други активности што ги правиме да бидат во функција на нашата љубов кон Христос, Бог и ближниот. Ако некој размислува поинаку, така е дошол на погрешно место. Нашата епархија и нашите парокијски цркви не се едноставно организации или институции, тоа се живи храмови, сочинети од живи луѓе, каде човештвото има пристап до силата на Божјото присуство. Ние во црквата, брати и сестри, го среќаваме истиот свет дух, кој што слегна во вид на огнени јазици врз апостолите на делот на Педесетница. Според тоа, нашата црква, како жив храм, треба да биде место каде душите наоѓаат спасение и срцата се расплодуваат со љубов кон Бога и ближниот. Црковните луѓе, ти, јас, сите ние, црковните луѓе, треба да сме исполнети со таа Божја благодат и не само тоа, туку да ја пренесуваме таа благодат на другите преку љубовно и несебично служење, а сето тоа по слава на Бог. Христијаните треба да го прифатат она што многу често го отфрлат, а тоа е подвижничката пракса на црква, постот, молитва, милосрдието, кои остваруваат покаяние и исцеление на срцата наши, кои стануваат помеки и попријемчиви за Божјата преобразувачка благодат. Односно, тоа е таа свадбена одлика за која што се говори во денешното Евангелие, доколку неа имаме, ќе бидеме исцелени од радоста на Царството, Христос без разлика, дали сме крстени или се нарекуваме Христос. Односно, тоа е идеалот кој треба сите ние да се стремиме. Во таа смисла, денешното Евангелие за свадбената Госпа е актуелно и вистинско денес како што било и за прв пат изговорено од Христово време. Ако ги прашаат они што не доаѓаат во црква, и тука мислам за наши крстени христијани, зошто не доаѓаат, тие ќе ни дадат различни одговори. Некои се кријат за изговорите кои што само покажуваат дека нашата, нивната вера не име приоритет. Премногу сум запотен, премногу сум уморен, не ми се допаѓаат луѓето што доаѓаат во црква, имам друга поважна работа и слично. Колку често
Roditeljima naša parohija dala prioritet na deskim sportovi, koji što namerno ili ne se izvršiva toliko kako smo dobili odredit ovo vreme koga treba da videmo u crkvi. Prioritet se dava i na drugi aktivnosti u nedela, na šteta, na našite deca i njihovo nosenje i predstavljanje pred licem da živi od Boga. Odnosno, u ovoj slučaj nije stanovame kako tije nedostojni do obeleštata prikazna koju što je ignorirala Božjeta pokana zaradi rabota na njiva ili trgovi. Зашто нивата и трговијата во духовна смисла ја означуваат нашата приврзаност кон новоземното на светка на духовното. Иако се редки сепак постојат некои луѓе, наши луѓе, кои се доволно искрени да кажат не верувам, односно немам доволно вера. Но каква причина да се наведе, драги сестри, постои само една вистинска причина зашто луѓето не доаѓаат на црква. Тоа е бидејќи се равнодушни и немаат знание на Бог во Христа, односно имаат личностен однос со Бог, кој единствено може да се стекне преку практичен на дело христијански живот, а не само да декларативно да рекувајте се христијани. Односно само со живот според евангелските принципи и активно учество во литургискиот богослужбе живот на црква. Една наша парохија на кога ме одмрна ми пристапи за разговор и ми одмри нешто многу важно, иако таа, како и повеќето од нас, е родена од православни родители и била крстена како дете, како многумина од нас, сепак не била изложена на некаква ревностна духовност од домот, туку едноставно разверата како традиција, која што многу често ние ја исполнуваме со различни суеверија. Но продолжи таа, велејќи, откако почнав да го читам Светото Евангелие, почнав да чувствувам нешто, мисто таа почнала да го чувствува присуството на Христа и да гради лична заедница со него. А без ваквото познание на Бог, без ваквата суштинска евангелизација за која ви зборувам предходно, браќи и сестри, џабе ни е се. Затоа да се просветуваме во верата, преку читањето на Светото Писмо, молитвата, разговорите со свештениците и учеството во богослужбите. И освен тоа, да бидеме и ние мисионери, да бидеме апостоли, односно распространувачи на Божјата покана, едно истражување покажало дека најмногу луѓе одат во црква, не преку реклами или не знам повеќе страна, но раководството во црквата, туку преку лична покана од страна на нивен пријател или родник. Еден апел од нас е да се потрудиме сите, секој од нас, да покани барем еден од своите роднини, своите деца, пријатели, да дојдат на неделните богослужби, за тие да имат можност да вкусат од богослужбената атмосфера, каде најдобро може да се распали срцето за вера во Бога. За нас, православните христијани, литургијата е учеството во тајната на светата причест. И тоа представува Петкост на свадбата, односно на она радост, вечна радост на Царството Небесно, а истовремено литургијата како Петкост на Царството представува и подготовка за наше посовршено заедничарење во вечноста со Христос, кој што е вистинскиот живот. Затоа, браќи и сестри, да се потрудиме да помнеме во секој според своите сили, за да не се најдеме во делот оние кои што одбиле Божјата покана, и останале надворот со пената козма на јагнето Божјо, кој што е радоста на Царството Небесно. Амин.